Почитувани добар ден. ВМРО ДПМН не жестоко го осудува говорот на омраза, лиферуван од експоненти на власта. Нивото на жестина на ваквиот говор на омраза, ксенофобија и ширење на антисемитизам е големо затоа што позади него се крие власта, СДСМ и Зоран Заев. СДСМ води политика на поделби и политика на недемократски вредности. Токму затоа економист ја прогласи Република Македонија за хибриден, што е на чекор до авторитарен режим. Власта, како своји меленичиња, ги третира сите оние кои сеат омраза врз политичките противници и тие луѓе се заштитени бели мечки, било тоа да е Тричковски или некој друг. Политиката на поделби на Заев не носи во амбис. Станавме земја со хибриден режим и за жал Заев од држава која почива врз антифашистичките вредности и која е градена врз таа идеологија, не претвора во неславен пример од систем кој поддржува антисемитизам и говор на омраза кој не смее да се толерира. Ваквите галеничиња на СДСМ кои тоа го прават, кои го фалат Заев и целата власт во секоја прилика, со години се толерирани од институциите. Јавното обвинителство со години молчи и не превзема ништо. Ги повикуваме обвинителите во јавното обвинителство, оние кои држат до себе, до законот и професијата и не се под шапката на Јовевски и хибридниот режим на Заев, дотворат постапка против ваквите луѓе. Очекуваме институциите да реагираат. Говорот на омраза не смее да биде толериран. До кога во оваа држава, без разлика дали се работи за некој од ВМРО ДПМН или друга партија, ќе биде толериран за говор на омраза? Секојдневно жртви се не само политичките личности, туку и медиуми, новинари, јавни личности, уметници, поединци. Го повикувам и ЗНМ да се огради и да го осуди ваквиот говор на омраза. Почитувани, говорот на омраза не е сила. Тоа е слабост, позади кој страф, стои страф. Сет ова го покажува стравот кој СДСМ го има од предстојниот пораз. Па во паника се закануваат, заплашуваат и шират говор на омраза. Поразот на СДСМ е неминовен и тој доаѓа на 12 април. Ви благодарам. Прашања? Има ли ВМРО ДПМН стратегија што ако собранието не биде распуштено на 12? И ова ве прашувам во однос на законот за јавното обвинителство. Имате ли контакти со правда, работните групи? Имате ли воопшто стратегија како ќе реагирате во таа насока? Кога станува збор за почитување на принципите и вредностите, особено оние кои што се поврзани со владење на правото и правната држава, ВМРО ДПМН не прави компромиси и не прави стратегии. Избори ќе има, собранието ќе биде распуштено, веќе за неколку дена, во среда ако не се лажам, и на 12 април СДСМ ќе доживее катастрофален пораз. Ќе ги поразиме неправдите, ќе го поразиме криминалот, и сите заедно во Република Македонија ќе почнеме обновата на државата. Што ако законот за обвинителство дојде на дневен ред, ќе реагирате ли со амандмани? Видете, законот за јавно обвинителство е веќе тема која што подолго време ја окупира јавноста. ВМРО ДПМН јасно, гласно, прецизно и концизно го кажа својот став. Ние не се бориме овде за дневно политички поени, ние овде инсистираме на доследна примена на она што значи владење на право и почнување на градење на правна држава. Компромис со тоа нема. Потребна е апсолутна правда, а не правда која што ќе важи за вас, а не за мене. Како ја коментирате изјавата на евроамбасадорот Самуел Жбогар во врска со тоа дека е итно треба да се донесе законот за јавно обвинителство? Всушност, повеќе не можеме да се согласуваме со амбасадорот Жбогар на темава. Секако дека што е можно побрзо е потребно да се донесе законот и секако во насока на која што тоа го коментираше и амбасадорот. Потребен ни е квалитетен закон кој што конечно ќе овозможи борба против криминалот и корупцијата,
борба против селективната правда. Значи ни треба закон кој што ќе донесе апсолутна правда. Таков закон можеме да имаме само и исклучиво доколку се прифатат забелешките, односно предлозите на ВМРО-ДПМНЕ. Што е спорно за ВМРО-ДПМНЕ околу решението за избалансирање на изборните единици? Колку што знаеме ние, имате конкретен предлог од ДУИ. Дали имате нешто спорно со овој предлог? Не гледаме ништо спорно во ниту еден сегмент. Колку што знам од информациите кои што ги имам од нашите пратеници, од пратеницичката група на ВМРО-ДПМНЕ, е дека во моментов се разгледува, односно веќе е пуштен пред неколку дена во собраниска процедура, предлог измените на изборниот законник во насока на имплементирање на забелешките, да кажам повеќе или помалце технички забелешки кои што се дадени од ОПСЕ и ОДИХР. Така да се што е ставено во тој текст и се што е ставено како препорака од овие меѓународни и надлежни институции, секако дека го поддржуваме. За се останато, што се надвор од овие теми, станува зборнели за договор консензуален помеѓу сите големи политички субјекти. Како и секогаш до сега кога е носен, односно кога се носени измени на изборниот законник. Изгледа нема волја за консензус токму за ова прашање. Дали е прифатливо за ВМРО да се оди на избори со прекршен изборен законник? Видете, не ве разбирам во однос на прекршен изборен законник. Никој не го прекршува изборниот законник. Тоа што во моментов го имаме изборниот законник или она што ќе помине како измена на изборниот законник, ќе треба да се применува. Се она што нема да биде дел од изборниот законник, нема да се применува. И тоа е почитување на правото и правната држава. Значи, не може, ако некој инсистира на нешто и тоа не се изгласа во собрание, да кажеме дека се прекршува закон. Значи, закон е она што е пропишано во закон и треба доследно да се применува. Доколку ова или било која друга работа е нешто што ќе се изгласа во парламентот и се усвои како такво и стане дел од законот, односно законска пропишана норма, тогаш дефинитивно нека сите ние треба да го почитуваме. И токму тоа е она за што се бориме и зошто инсистираме на прифаќање на нашите предлози во однос на законот за јавно обвинителство. Не селективна правда, не селективни закони, туку апсолутна правда и апсолутна примена на сите законски норми. Значи, Државната изборна комисија го извести собранието дека 4 од изборните единици се надвор од законските рамки што се однесува на бројот на гласачите. Добро. Доколку нема консензус за ова решение, имаме прекршување на изборниот законник. Дали вака ќе се оди на избори? Значи, само што ви одговорив дека е потребно, сето она што треба да се направи во склоп на законот, без разлика дали е за изборниот законник или за било кој друг закон, дека првично тоа треба да се изгласа во собрание. Веројатно во следните неколку денови тоа ќе се прави во собранието на Република Македонија и нормално е ка после тоа треба да се почитува се што ќе биде законска норма.